Witajmy. Witaminy. Witaminy. Witaminy i starowitaminy. Bo wit. Lewoska. Humanitarna pomoc. O wszystkimi onosi. Kratko jasno. Trzeba obszczenie. Ano, kada počešila da sredi na sestri i braća, pa nije treba da radjamo. Mene ne mi je važno samo za 21. od 2. Treba da se radjamo site. Ispita, prevara i analizira. Уште во 1982 година големиот, еден од најголемите македонски автори Јордан Плевнеш и еден од најголемите македонски режисери Лјувиша Георгиевски се запрашале дали и колку е естетски чин да се биде македонец. Не е во тоа трагедијата, барем според мене, трагедијата е во тоа што генерации пред и за жал генерации по нас ќе се прашуваат истото прашање. Дали и колку е естетски чин да се биде македонец? Трагично, понижувачки и сите други лоши зборови е кога на вистина ќе погледнеме реално. И тоа при зборот македонец не мислам на македонец пород, туку на македонец државјанин на ова парче земја. Еригон во оваа представа. Игор Стојчевски, Исидор Солунски, Роберт Велјановски. Малина Гордана Ендровска, Коле, Кристијан Светиев, Таше, Христијан Попсимонов, Евдокија Мија Кантарджиева, Господјата Ежени Пленјер Дибуа, Марина Папанкова, Господјата Патриција Сиго, Сонја Стамбоджиоска, Цезар Дритно Весели, Самса Ирена Илиевска, Фелдмаршалот Сигфрид Понятовски Александар Степанулевски, Петар Темелковски се појавува во видео, исто играше и во првата представа, го играше и Сидор Солунски, така. Атана Становски, Благица Димитровска, Милица Стојанова се појавува повторно на видео, Александра Павлова, Ѓорги Тодоровски и Едмонд Сотир. Премиерата е, како што знаете, на 24. во четврток. Ова ми е 15 или 16 представа, не знам точно, но за прв пат ми се случи од првата до последната проба на оваа представа да работам исклучиво и само со љубов. Значи, сакам да им заблагодарам на сите, прво на актерите, после на моите соработници, на крајот на целиот театар, што ми ја овозможија за прв пат во животот да направам представа без применена сила. За жал, во последните 15-20 години во Македонија се прави театар главно со примена на сила, во секаков облик. Бескрајно им благодарам што направија така да ми се случи да направам представа во кој единствен субстрат беше љубовта и ништо друго. Во представата играат многу млади луѓе. Не смееме да ги заборавиме студентите од сега веќе втора година на факултет на Универзитетот за аудиовизуелни уметности ЕСРА во класата на професорот Рубен Смуратовски, кој што иако изгледа дека е тоа малку и неважно, напротив, понесуваат еден огромен товар од представата, да им се заблагодарам на моите колеги за она што го вложија, овој труд што го вложија во изминатите безмалку 3 месеци работа на представата. И она што е суштински важно, ние не бегавме од јасно изразен политички став во однос на прашањата кои што ги поставувавме, односно кои што ги поставува самиот, самата драмска подлошка и прашањата кои што ние си ги поставивме.